Техничкиот преглед на моторните и приклучните возила се обавува еднаш, а на возилата за јавен превоз на патници два пати во годината. По оваа законска регулатива, сопствениците на моторните возила и приаѓаат мошне сериозно. Всушност, тоа од нив го бараат и центрите за обавување на техничкиот преглед, во кои исправноста на возилото детално се испитува. Но, откога ќе се регистрира возилото, поголемиот број од сопствениците не води грижа за исправноста на истото, со што ја загрозуваат безбедноста на сообраќајот на патиштата. Ова го потврдуваат и статистичките показатели, према кои голем број од сообраќајните несреќи се случуваат токму поради техничката неисправност на возилата. Резултатите од една контрола извршена од страна на сообраќајната милиција во Кочани врз техничката исправност на моторните возила беше поразувачка. Од 96 прегледани моторни возила, 56 беа технички неисправни, од кои на 17 им се одземени регистарските таблички и беа упатени на вонреден технички преглед поради неисправност на системот за управување и сопирање. Овие технички неисправни возила беа воглавном на работните организации кои ги користат за своји потреби или јавен превоз на стоки и патници, и сите од нив имаа уредна документација за техничката исправност на возилото, издадена на истиот или претходните денови и потпишана од страна на одговорните во организацијата. Тој ден до возачите, одговорните и работните организации беа поднесени пријави до судиите за прекршоци, возилата беа вратени во гаражите на поправка и работниот ден за нив беше изгубен. Но сето тоа е минимален губиток во споредба со човечки жртви и материјални штети во сообраќајните несреќи, кои се случуваат поради вакво или слично немарно и неодговорно однесување кон техничката исправност на моторните возила.